Првично, јас сум се изјаснил во неколку наврати за ова прашање, што се однесува до вработувањето на мојата сестра во МЕПСО. Јас не можам да имам никакво влијание, имајќи во предвид дека веќе со новиот закон за енергетика МЕПСО не е ни дел од владата на Република Северна Македонија, но директно е под надлежност на друга институција, во овој случај на Министерството за транспорт и врски, но секако дека не би сакал да навлегувам на детали, имајќи во предвид дека Антикорупциска веќе работи на тој предмет. Во моментот кога Антикорупциска ќе излезе во јавност со податоци на начинот како е вработена мојата сестра, тогаш ќе ви одговараме и детално дали ќе има морална одговорност, дали ќе се повлечам од функција, дали мојата сестра, дали јас би барал од мојата сестра да се повлече, инаку во моментот јас сум кажал и во други наврати дека не би побарал да се повлече од работното место, имајќи во предвид дека јас мислам дека ни сум влијаел, па мислам дека и заслужено му е местото таму каде што конкурирал, согласно барањата на јавниот конкурс што го објавил МЕПСО. Значи, ве прашав дали сте подготвен да ја напуштите функцијата, да си дадете оставка, доколку Антикорупциска утврди дека имало судир на интереси? Кога ќе дојде моментот, тогаш ќе излезам во јавноста и ќе ви ја објавам мојата одлука.